Јас сум Агон Ферате, јас сум подпредседател на ЛРПДШ, значи Движењето за реформи. Ви благодарам за поканата на организацијата Цивил. Ги поздравуваме присутните тука и колегите од двете страни. Што се однесува на темата за која сме повикани денес, сметаме дека последиците за кои можеме да страда земјата и граѓаните на оваа земја, ако не се спроведуваат реформите за кои се согласиле лидерите во масата на преговори и формите, значи нашето движење ги смета како реформи кои што ги сметаме како минимални реформи во смисла на подигнување на демократијата и засапувањето, бидејќи не се реформи само во функционирањето на јавното, значи на специјалното обвинителство, чистењето на избирачкиот список и другите точки кои треба да законот за медиуми пример, ние сметаме дека вистински реформи на функционирањето на политичките партии преце треба да бидат реформи кои што се прават во рамки на самите партии за да се зголеми засапувањето и да изнесат што по достоинствени кандидати на изборите, било кои избори кога да се одржат. Сметаме дека ориентацијата на представниците кои треба да бидат избрани во државните институции треба да бидат насочени кон граѓаните, не кон лидерот. Ваквиот политички модел, како што е со 6 избирачки единици, со надминување на избирачите, значи плюс-минус 5%, што во тотално некои области може да биде дури 11%, ваквиот пристап полтронски кон политичкиот лидер не гарантира пред се реформи во рамки на партијата, потоа реформи во државно ниво. Сметаме дека без да се почитуваат овие правила, без да се реформираат овие нешта, мислам дека ова дека треба да се преговара во преговарачките маси, да излезам во другите точки кои што се главни, како што се фалсификувањето на легитимноста, законот за медиумите, чистањето на избирачкиот список и другите реформи кои што се познати за јавноста, сметаме дека овие се задолжителни нешта кои треба да се спроведат, но да се вратиме на внатрешната партиска демократија. Може би актуелно, моментално ова ви изгледа дека е чудно, но ние сме движење за реформи кои што сме излегле од една партија кој делумно, значи ги правеше истите грешки како што се прават грешките во општо во државните институции. Обидот за авторитаризам, за да се приватизира партијата и позицијата на лидерот и други прашања за кои не сакам многу да ви земам време. Сметаме дека ако се фокусираме во овие две точки кои што се најглавни, чистењето на избирачкиот список и законот на медиумите, не се потребни, не се баш потребните реформи, бидејќи проблемите ќе се рециклираат и Македонија ќе продолжи војни да се гуши понатаму. Ви благодарам.